Përshvillimet dhe sfidat në sektorin e arsimit, në intervistën e ditës, flasim me ministren Vesna Janevska. Dobro večeri, dobrodoјдовте во Алсат. Добре ве најдов, благодарам за поканата. Господја Јаневска, денеска се објавија резултатите од уписите во средните училишта. Дали најатрактивни остануваат гимназиите или има поголема заинтересираност и за стручните училишта оваа година во споредна со минатата година? Да, заврши описите во гимназиите, училиштата веќе ги објавуваат и ги објавуваат списоците. Остануваат уште рангирањето да се направи во уметничките училишта, каде што има и додатно полагање на приемен испит, што е вообичаено секоја година. Со големо задоволство можам да кажам дека околу 70% секоја година од 9 одделенците се запишуваат во средните стручни училишта, што е една добра приказна на нашата земја во овој момент. Дел во дуални паралелки, дел во останатите паралелки, каде што се стекнуваат со знаење, квалификации и вештини да можат да работат во фирмите во кои што ја спроведуваат практичната настава или едноставно се спремни за пазарот на труд. Дел од овие ученици секако го продолжуваат своето образование на високообразовните установи во Македонија. Така. Државната матура помина. Минатата година просечната оценка беше 3,69. Каква оценка очекувате оваа година и ако е повторно под 4, дали ова значи дека нема подобрување во квалитетот на образованието? Да, државната матура помина. Повторно со задоволство ќе кажам во најдобар ред, со исклучок на 60 на ученици кои беа одстранети во испитот, што е занемарлива бројка во однос на над 14.500 кои ја полага матурата. Не би можела да кажам каква ќе биде оценката годинава, ги чекаме анализите, но ќе кажам едно нешто, дека оваа година полагаа државна матура оние кои почнале да учат пред 4 години. Со оглед на тоа дека во образованието ништо не се менува преку ноќ, јас ќе бидам задоволна од било кое покачување на процентот на успешност на овие ученици, затоа што да, ние во гимназиското спроведуваме нови програми и го очекуваме резултатот од новите програми по 4 години, а во средното стручно првпат годинава материјалот за државна матура им е адаптиран на материјалот кој тие го поминале во своето школување. Па од тука, барем за овој контингент на ученици, очекувам да остварат подобри резултати. Така. Неколку пати сте рекле дека проблемот со недостатокот на учебниците е решен. Но јас сакам да ве прашам дали е убаво учениците да учат од вакви учебници, што се многу оштетени. Со каква мотивација ќе учат овие ученици од книги што изгледаат вака, некои не се сменети дури 10 години. И ако според законот на секој 5 години треба да се менуваат. Ви благодарам за ова прашање, искрено, и еве имам прилика да го објаснам проблемот. Секоја година Министерството отвара повик за училиштата да кажат колку учебници им недостасуваат. Проблемот до минатата година беше што раководствата на училиштата и комисијата која треба да води сметка за учебниците не го направи потребното. Што е потребното? Кога имаме ваков учебник, тој е 70% оштетен и тој треба да се замени со нов. Но за да се замени со нов, во системот кој го отвара Министерството, електронски систем, наставниците, комисијата, директорот треба да кажат дека еден ваков учебник недостасува. Што беше проблемот? Според законот, кога учебникот е оштетен, родителите плаќаат одредена сума во зависност од староста на учебникот. Секако учебникот првата година и петата година не може да бидат исти, па првата година ако е учебникот оштетен, малку ќе се плати повеќе, петата година, кога е користен во 5 генерации, ќе се плати најмалку.
за да не влезат во диалог со родителите, или евентуално можеби од политички причини, од други причини. Ова е од 2023-та, например, 3 години. Не е важно. Да. Ученикот заради квалитетот или ученикот не се грижал за учебникот, наставниците не ги научиле да се грижат за учебникот така како што треба. За да може системот да ги прими, училиштата треба да достават уплатница. Оваа година одржавме, морам да кажам дека педагошката служба прв пат оваа година одржа 2 онлайн обуки на кои беа повикани апсолутно сите училишта од Македонија, за да им се одреди процесот, иако тој трае со години, да им се објасни, не да им се одреди, се извинувам. После овие 2 онлайн обуки, ние имаме рекорден број на уплатници за оштетените учебници и овој пат секој учебник кој што е оштетен и е со уплатница ќе биде заменет. Јас и минатата година ја го адресирав проблемот на училиштата, но реално е така, бидејќи Министерството не може да има увид колку учебници се оштетени. Дополнително, зошто е Тогаш кој не ја врши сума? работата како што треба, бидејќи еве овие се книгите што ги добиле сега учениците, а со кои треба да учат од септември. Требале лани да бидат, односно лани требале да бидат побарани за оваа година одреден број на учебници кои биле оштетени. Еве повторно можност да им објасниме. Ако учебникот е оштетен, сумата која родителите ја плаќаат е највисоката ако првата година ученикот не внимава, насилно го раскина учебникот и така. Натаму 70%. Како поминуваат годините, таа се сведува на 2-30%. На тој начин ние ги учиме учениците дека треба да водат светка за добрата која државата им ги дава. Сепак, јас не можам да кажам дека одговорноста е во Министерството, ова е нешто што треба да го направат училиштата. Ама, очигледно не го прават и... Добро. Кога зборуваме за квалитетно образование, секогаш многу е битно и во какви услови учат учениците, нели? Например, над 150 ученици во село Нерово учат во мизерни услови. Новото школо што почна да се гради од страна на родителите се легализираше во јули 2025 година. Сега сме јуни 2026 година. Зошто Министерството за образование не превзема ништо? Една година, еве скоро помина, ниеден клинец не е ставен. Значи, јас морам да ја подсетам целата јавност, еве и вам да ви кажам, претпоставам дека не го знаете тоа. Сите основни училишта и најголем број од средните училишта се под ингеренција на општините. Не, го знаеме тоа. Го знаете. Сепак, Не знам дали населението, не ме сваќате погрешно. Претпоставам дека населението треба да го информираме. Општините се, всушност, училиштата се под ингеренции на општините. Така. Општините се тие кои треба да водат сметка за тоа што се случува во нивниот атар, би рекла, со целото население, вклучувајќи ги и учениците. Не можеме да изамериме на оваа влада. Прво, тоа училиште беше легализирано, најбрзо што беше можно, излеговме во пресред на населението. Второ, никогаш немало таква градежна офанзива во училишната инфраструктура на општинско ниво, каде што МОН исто така е вклучен. И владата е вклучена преку АА програмата, која е позната. Значи, сите општини требаше во 2 повика да поднесат проекти за да бидат финансирани од страна на владата. Така. Бидејќи не е поднесен проект, не спаѓа, дозволете, не бил поднесен проект, не може да се финансира од АА програмата. Бидејќи имаме градежна офанзива, имаме започнати проекти, мораме приоритетно да ги завршуваме оние проекти кои сме ги почнале и потоа да започнеме со други проекти. Општината да си побара, или да си ги превземе ингеренциите, или да си ги превземе ингеренциите, општината да изнајде начин да почне со доградба на ова училиште. Значи, општината, според наши информации,
поднела барање до Министерството за образование и чека одговор. Од страна на Министерството за образование ден денеска нема никаков одговор. Не сум сигурна, јас не се сеќавам, но можно е да грешам, не можам да се сетам на секој детај. Да имало барање, ние во рокот најдоцна 48 часа одговараме на сите барања. Но еве ќе прифатам дека може би се случил во службите пропуст, ќе го побараме, ќе видиме што и ќе им одговориме соодветно на ингеренциите наши, на ингеренциите ние и на можностите. Така. Неколку години се најавуваат и две нови училишта во општина Чаир и вие во оваа студија минатата година рековте дека две нови училишта ќе се градат, еве да ја подсетиме и јавноста со вашата изјава. Се сеќавам, нема потреба. Ние во Чаир ќе изградиме училиште, памтете ми го. Да, значи, така е, не отстапувам од изјавата. Ова беше кажано декември 2024 година. Зошто на терен нема ништо? Јас ќе бидам многу отворена и ќе ви кажам дека ако очекувате оваа влада во 2 години да направи се што не направиле во изминатите 7 години, тоа не е реално и не е можно. Ако сме рекле дека има потреба за две училишта во Чаир, едното е ресурсен центар за деца со посебни образовни потреби, а другото е основно училиште. Тоа и ќе се направи. Но знаете како, јас знам дека очекувањата од населението се огромни. И со право се големи, затоа што помина долг период во кој им е многу ветувано, а не е остварувано. Но со сигурност е битно и кога ќе се направи. Така е. Но јас со сигурност ви велам дека во овој момент нема причина за загриженост. Ако сме рекле дека ќе градиме, значи дека ќе градиме. Сепак во образованието постојат и одредени приоритети. Приоритет беше распаднатото училиште кое претходната власт го остави ресурсниот центар за деца со посебни потреби во таква состојба што беше опасно децата да престојуваат во него. Ние моравме да направиме адаптација, да вложиме многу средства во таа адаптација за децата со посебни потреби да бидат безбедни, да можат да следат настава. И тоа оваа влада го направи. Да не моравме тие средства да ги вложиме таму, веројатно ќе можевме да ги почнеме овие проекти кои вие ги очекувате. Јас повторувам, 2 години се премалку, но доколку се биде во ред, ќе почне изградбата и на тие две училишта. Кога? Не можам да ви кажам, ќе зависи од многу комплексни ситуации. Јас еве ќе ви кажам нешто што целата јавност го знае и не мора да се потенцира, но може би е и потребно. Македонија е мала економија. На Македонија влијае се и граѓаните знаат дека влијае се што и да се случува во Африка, во Азија, дури и во Америка и во Европа. И ние мора да се прилагодуваме и на глобалните настани. Но, она што е важно, во овие 2 години, ништо што сме ветиле не сме оставиле да не биде остварено. Така и ќе продолжиме во иднина. Не се решени ту проблемот со учениците албанци во Идризово. Нивната сага продолжува, треба да патуваат во другите општини за да ја следат наставата. Кога овие деца, ученици ќе можат да учат на нивниот мајчин јазик во нивната општина? Многу училиште, училиште таму има. Да, има училиште, има училиште. Дефинитивно и тоа е нешто што е брзо решливо и ова ќе биде брзо решливо. Од септември дали ќе можат да учат во Идризово? Да, верувам дека од септември ќе учат на својот мајчин јазик. Најавивте реорганизација на училиштата. Имаше и многу реакции околу ова. Неколку училишта може да се затвараат. Во Стругај има информација дека дури 8 може да се затвараат. Дали имате конкретен план колку училишта од септември ќе бидат затворени? Тоа е еден процес кој се вика оптимизација. Јас еве ќе ве информирам и денес исто информирав дека 124 училишта подрачни немаат запишано ни еден ученик. И тие се затворени спонтано. Значи,
без да се спроведува процес на оптимизација. Ние не затвараме училишта, ние препорачуваме според план, кој 5 години и повеќе наназад го прави УНИЦЕФ и го спроведува на терен и со претходната влада, која наместо да се грижи за учениците, верувам дека имала други приоритети, но оваа влада и се приоритет учениците. Како вие како родител би се чувствувале ако вашето дете 4 години учи само со 2 други ваши другарчиња во цело училиште? Тоа дете не е социализирано. Тоа дете не може да се споредува со други. Тие се група, тие се како братчиња и сестричиња. Нема надпревар меѓу нив во знаење, во вештини. Тие деца не смеат, тие се изолирани деца. Подложни на влијанието на нивната најблиска околина, еве нека и селото да речеме, нели пошироката малку околина. Но и тоа е блискост. Тие треба да излезат. Бидејќи не се повеќе, да се повеќе нема никаков проблем. Да излезат во друга средина, каде што ќе се надпреваруваат со своите другарчиња, каде што ќе стекнуваат позитивни навики, каде што можеби ќе се сретнат и со проблем кој треба да научат да го решат така како што треба, ненасилно и така натаму. Дали има листа веќе, некој план конкретен за колку такви училишта се дозволете, ние во овој момент скратуваме многу нежно и многу внимателно паралелки кои имаат по 3, 5, 7, некаде 9 ученици. И велеме, ако имате 2 паралелки по 9 ученици, спојте ги во една паралелка. Ако е тоа до 5-то одделение, двата наставника од едната и од другата паралелка ќе предаваат во оваа паралелка со 18 ученици. Едниот од 8 до 12, другиот од 12 до 4, ќе си ги предаваат предметите, значи тоа е сепак одделенска настава и нема да има никаков проблем. Јас би сакала да ја уверам јавноста дека сето ова се прави во добробит на децата. И разни спинови дека оваа влада повеќе се грижи за се друго освен за децата е грешка, затоа што зад нас стојат УНИЦЕФ, Светска банка, други организации со кои што ние овој проблем го дискутираме и кои заеднички работат со нас, а знаете дека они работат, нели така? Дали имате бројка за колку вакви училишта се работи? За колку паралелки? Паралелки. Ние многу внимателно оваа година скративме по 1, по 2, по 3, по 4 паралелки во зависност од бројот на запишаните лани предминатата година и претходно. Например, имавме училиште кој имаше 6 паралелки во кои 3 години не беше запишан ни еден ученик. Тие ги скративме, тие не постојат реално. Ако лани не се запишале, ако претходно не се, тие реално не постојат. Имаме такви ситуации, не можам да ви го кажам точниот број, но не се драстични за да предизвикаат турбуленција во општеството. Дали наставници ќе останат без работа како резултат на овој процес? Доколку ги слушаат препораките на Бирото за развој на образование, УНИЦЕФ кој е на терен заедно со нас, насоките кои ги дава Министерството, ниеден редовно вработен наставник нема да остане без работа. Дополнително, ако и се јави таков случај, и за редовно вработените, и за оние кои што се на определено време, законот им дава можност во период од 1 година да си останат наставници, да примаат наставничка плата, меѓутоа да влезат во клас каде што има дете со посебни потреби, 1, 2 и 3, и да му помагаат на својот колега за да наставата во целиот клас се одвива така како што треба. Дека, бидејќи сме при крај, сакав многу кратко да ве прашам и околу законите за високо образование. Зошто се уште не помина на владина седница? Дали се уште има некои спорни точки? Мислам дека воопшто нема спорни точки во однос на содржината на законите. Ние во моментов се усогласуваме првенствено со законодавство, но и со останатите министерства кои треба да дадат мислење на своите закони. Од тука станува збор само за правни работи, не за содржината и суштината на законите. Тоа се 3 многу обемни, нови закони.
за кои треба навистина време. Јас сум му благодарна на членовите од законодавство, на вработените. Тие овој период има премногу работа, имавме реформски закони за остварување на агендата. Нашите 3 од МОН се огромни закони кои внимателно треба да се читаат и секојдневно, член по член ги поминуваме. Стручната служба на законодавство, нашите стручни служби, и јас верувам дека многу брзо ќе дојдат и на владина седница, се одвива така како што треба. Можеби деновите не се баш испланирани како што сме мислеле, но законите се во процедура и ќе бидат донесени. И за на крај, дали ќе останете министер за образование, бидејќи како резултат на реконструкцијата на владата се најави можна ротација меѓу образование и здравство? На ова прашање повеќе пати сум одговорила. Одговорен за тоа што ќе се случува со полно право е премиерот на оваа држава и тој одлучува според неговите најдобри видувања, според анализите кои ги прави, што треба во владата да се случи. Јас многу пати сум рекла, јас ќе ја почитувам секоја негова одлука, како ќе одлучи тој, така и ќе биде. Дали имате некои очекувања? Во моментов немам никакви очекувања и повторувам, нели, утре почнуваат коалиционите договори и преговори, кога ќе завршат, ние ќе имаме, сите ние од владата, ќе имаме информацијата која и треба да ја добиеме тогаш кога ќе дојде време. Ви благодарам многу за ова интервју. Ви благодарам и јас вама.